Релативно голем број на пожари во овој нетипичен период од годината за пожари. Низ цела Македонија има околу десетици пожари кои што се активни според оние информации кои што ги добивме од регионалните центри за управување со кризи. Активен е сѐ уште пожарот над Попова Шапка во атарот на село Лисец, како и пожарот во Мавровско над место викано Железна река, кај манастирот Свети Никола, каде што гори шума на непристапен терен. Сѐ уште е активен и пожарот, шумскиот пожар во Крушево, на потегот манастир Свето Преображение, кон селата Арилево и Горно Дивјаци, каде гори млада високостеблеста дабова и букова шума, нискостеблеста деградирана шума, папрат и трњe. Овде во текот на денот интервенираа и од воздух со хеликоптерите на армијата. Исто така, активни пожари има, само да напоменам дека пожарот кај Крушево на пределот околу манастирот е изгаснат, а активни пожари сѐ уште има и во Прилепскиот регион неколку, Кичевски регион, Македонски Брод, Велешко, но и на планината Кожув помеѓу караулите Козјак и Пуљевац, каде гори високостеблеста борова шума која се наоѓа на непристапен терен.